Вработените во територијалната противпожарна единица од Кочани за период од една година добија нова заштитна и работна опрема, заштитни чизми и кондури, инвестиција вредна 1 милион денари. По тој повод денеска градоначалникот Никола Чуилиев ги посети пожарникарите и направи увид на новата работна опрема. Тој воедно рече дека за прв пат, после толку долги години, пожарникарите добиваат соодветна опрема со која ќе си ги извршуваат работните обврски. Денеска имавме и убава прилика да ја предадеме опремата која ја набавивме во оваа година, што значи дека во 2018 година направивме инвестиција, набавивме опрема, заштитна опрема, според кажувањето на луѓето за прв пат од постоењето на противпожарната единица добиваат на опрема, нова опрема, бидејќи досега воглавном добивале донација и тоа користена опрема од некои страни држави. Значи, ние минатата година се одваживме и направивме инвестиција, односно набавивме заштитна опрема во вредност од близу 700.000 денара. Денеска ја добија работната опрема во која ја набавивме за сите 18 пожарникари кои во моментот се на работа, во вредност од близу 300.000 денара, што значи дека за кратко време ние покажавме колку е важна оваа единица, инвестирајќи 1 милион денари, скоро 1 милион денари само во заштитна облека и опрема која е потребна на противпожарната единица. Командирот на територијалната противпожарна единица Благој Паунов изјави дека се работи за квалитетна работна опрема која им е потребна затоа што до денес тие работеа во стара и дотраена униформа. Значи, добивме работни униформи, 18 парчиња, која е составена од панталони, кошули, џемпер, мајци, капа, кондури и чизми, која ни беше неопходна за извршување на секојдневните работни обврски. Опремата, униформите ги добиваме после неколку години и од важно значење за нашата професија. Градоначалникот Илиев додаде дека и во иднина општината ќе продолжи да помага на територијалната противпожарна единица со цел да се добијат поквалитетни и соодветни услови за работа на оваа единица.